пред извесно време не беше така. Сега некако е многу спуштено тоа, таа професионална одговорност. Се намножија многу портали, многу блогови кои што се крајно искомерцијализирани, кои што не апсорбираат професионалци и немаат знаење во однос на формирање на информација, проверка на информација, извор и така натаму. И тоа е еден голем проблем и сепак и покрај тоа што сум јас вака како многу против зборот регулација, меѓутоа навистина треба да подразмислиме за ставање на определени стандарди и критериуми кои се може да биде собствени, кои се може да формира такви гласила за јавно информирање, кои се може да пишува за тие портали. Во секој случај тука мораме веќе да подразмислуваме и во контекст на европската медиумска политика да се стави некаков ред. Но исто така во однос на професионализацијата, мислам дека и новинарите, овие баш професионалните новинари, треба многу професионално да се штитат, да бидат малку погласни. Не може секој да се занимава со оваа работа. Од аспект, тој аспект, тие филтри треба обштествени да се воспостават. Кој може да поседува таков портал и кој може се да пишува за тие јавни гласила. Можам да кажам дека не сум во однос на тоа да влезат во тоа медиумско законодавство, да има одредени филтри, затоа што тоа, од друга страна, може навистина да ја загрози слободата на изразување. Може би сега живееме во таков еден момент на хаос, војните на глобално ниво што се водат во Украина, во Газа, оваа девалвација на вредности што ни се склучува, политичка криза малку подлабока, особено зголемена после и коронавирусот. Значи, многу обштествени настани кои што го направи овој хаос. Така што во овакви услови, навистина, можеме да почнеме да зборуваме и она што не сакаме да го зборуваме, а тоа е некоја регулација законска, некој филтри, некое ограничување. Значи, сите оние придобивки што ги донесе интернетот, сега ќе треба да ги задушуваме. Тука навистина треба да се седне, да се зборува пак за некоја мека регулатива од етички карактер. Но ни требаат професионалци во тој дел. И јас во таа дисперзирана обштествена и институционална реакција од многу страни, функционирање на судството, значи, ако некој ги загрози моите лични позиции, ја да сум охрабрена, да одам и по лесен пат да дојдам да ги остварам моите права. Ако ми ја стават, свесност дека јас имам брза реакција, многу луѓе кажат, и каде во овие наши судови, знаете? Тоа е еден широк обштествен проблем. Не можеме сега ние проблемот да го бараме само во порталите, него во конкретното обштество.